Пред две години живеевме во еден возвишен и некултурен свет. Главна тема ни беше озборување, непочитување и лумпување по баровите до утринските часови. Се соочувавме со голем број незгоди, насилства, сопреќајни незгоди, но никој не застана позади ова, а најмалку политичарите. На 21 век не се познававме со дел од нашите роднини. Не ги почитувавме, не ги сакавме, не беа на наше ниво. Со семејството контактиравме само кога ни беше потребен джепарлак, без да ги прашаме. Дали е во ред сумата која бараме? Во ред ли е секојдневно што излегуваме? Не. Тивко си заминувавме. Во друштвото ги ценавме пријателите кои има автомобил BMW, но не и автомобил Пунто. Училиштата ни беа здодевни, а професорите уште поздодевни. Без да сватиме дека без образование не бидува, генерациите се неписмени. По улица, кога ќе стретнавме стари и знамоштени лица, наместо да застанавме и да ги поздравивме, ние си заминувавме. На планинарите ги подценувавме. Што ли ќе правите на планина? Животни ли не сте видели? Тоа ли е живот? Доста беше. Навистина беше доста. Мораше нешто да се случи. Мораше да избие експлозија. За да сватиме дека на овој свет сите сме еднакви. Тоа и се случи. Наеднаш кругот се заврти кон Полошо. Се појави COVID-19. Со појувањето на вирусот, светот веќе не е ист како што беше порано. Ни врвните лекари не знаја што се случи. Ниту лек, а не ставија на респиратори. Кога се затворивме во нашите домови, почнаа да ни се вртат позитивни мисли во нашата глава. Се воведе полициски час. Празни улици, празни предавални, празни молови. Каде се сега богаташите? Дали нивните луксузни автомобили и вили сега ќе бидат на прво место? Почнавме да си го цениме нашето здравје? Да. Почнавме да си го цениме нашето семејство и да излегуваме со нив? Да. Свативме дека без образование сме никој и ништо. Професорите се нашите втори родители? Да. Искрена ќе бидам. Драги професори, оценувајте го вистинското знаење на учениците, а не статусот на нивните родители. Затоа што во еднина, во младината е еднината на оваа држава, а не во политичките книшки. Сега старите и знамоштени лица ги почитуваме по улиците, им помагаме, ги поздравуваме, не ги подценуваме планинарите. Сега и ние пешачеме во природа, каде чистиот воздух не исполнува и ни дава енергија за секојдневните обврски. По две години пандемија најмногу осетија средношколците, кои оваа година на 1 октомври се вратија во училишните клупи, го слушна училишното звонче, ги прегрнаа своите професори, добија вест дека се враќаат матурските прослави. Зарем има поголема љубов од ова? Нормално дека не. Полека ни се враќа животот во нормала. Ни се враќаат свадбените прослави, патувањата. Се ќе ни се врати. Но дали ќе ни се вратат изгубените животи? Мораше ли да згасне толку многу животи, за да сватиме дека на овој свет сите сме еднакви? Да. И сега сите заедно имаме една желба, а тоа да бидеме здрави, стретни, за да ги прегрнуваме луѓето кои најмногу ни значат,
Само така ќе бидеме на вистински пат и ќе знаеме што значи да сме стрекни и слободни. Дека парите не ја купуваат среќата, сваќаме тогаш, кога ќе изгубиме нешто вредно, човечки живот, што живот ни значил. Ви благодарам.